Одговорноста, мислам дека во последниве неколку декади, рече си е излезена од нашиот речник, а воопшто не се ни замислува што подразбира одговорност. Особено во вакви ситуации, како пандемија, одговорноста е тоа носењето на маска и почитувањето на мерките, предпоставува не само одговорност за себе, туку и одговорност за другите животи, за другите луѓе, за нивното здравје и за комплетното функционирање на здравствениот и на државниот систем. Тоа се рефлектира во секојдневниот живот постојано, почнувајќи од сообраќај. Ние кога учествуваме во сообраќај сме одговорни за себе, но сме одговорни за сите други кои учествуваат во сообраќајот. Предпоставува одговорност на работното место. Ако не сте на соодветното работно место, ако не сте доволно образовани за тоа работно место, вие ја сносите одговорноста за сите погрешни случувања на вашето работно место, затоа што сето тоа, целата планета е како машинерија во која сите сме по една штрафче. И ако само едно не функционира, целото не функционира. Одговорноста не исто така кон тоа што сме го наследиле, значи сето тоа што сме го наследиле, одговорноста не е кон предците, кои изгинале, живееле и работеле за ние да го имаме ова сега, но одговорноста ни е и кон наредните генерации, што ние ним ке им оставиме на планетава и во нашава држава. Одговорноста можеме да разбудиме со подигнување на свеста и со совесно однесување на сите нивоа на живење кон себе, кон нашите најблиски, кон обштеството, почнувајќи од образованието, од децата до највисоките нивоа на колективното заедничко живење. Така што живете одговорно, грижете се за себе, грижете се за другите.